постојните законски прописи даваат можност за склучување на договор за вработување со полно работно време и договор за вработување со скратено работно време. И во случај на спреченост на работа на работникот поради болест или повреда на работното место, истото има право да користи боледување, се разбира врз основа на лекарски наод и тоа како работникот со полно работно време, боледување може да користи и работник со скратено работно време, независно тоа дали е 4 часа, 6 часа, зависи од тоа колку, за кое време е склучен договорот за вработување.